Ни снегот, ни мразот не ја скршија верата. Синоќа до доцна се славеше Свети Стефан на манастирот Добра Вода во Оризари. Традицијата од пред 5 години, кога за прв пат организирано на трет ден Божиќ, верниците се собрале овде. Оттогаш досега, секоја година, споменот на првомаченикот собира многу верници овде. Прво беше кум на целата слава домаќинот, па потоа имавме, нели, лепчиња, во лепчињата имаше парички и минатата година беше братот Јоце, така да оваа година, нели, паричката падна на брат Бошко, така да за идната година, да сме живи и здрави, ќе очекуваме тој да ни организира. Традиционално, стариот и новиот кум си го предадоа кумството. Па искрено не очекував, да ви кажам, имаше повеќе верници тука, меѓутоа чест и задоволство ми беше што лично на мене ми се падна паричето. Се надевам дека ќе бидам оваа година среќен, радосен, весел. Ланската година исто бевме присутни, ми се падна паричката на мене, во која чест бев многу среќен. Еве сега со таа среќа успеав да дојдам на овој ден и истата, да кажеме, движење со сите луѓе и верници тука да бидиме. Верниците на Добра Вода до манастирот дојдоа по снег и мраз, но и по лош пат, чија реконструкција ја бараат одамна. Пато се надеваме дека ќе биде направен, ние разговараме дека проектот и планот више готов и се тражат да биде пари, се надеваме дека ќе биде. Исто така сега пролета почне со прави времето да почнеме нова куња, да почнеме да работиме и ќе работиме се натаму, се продолжиме така. Инаку, манастирот Света Богородица, познат како Добра Вода, е изграден во 1974 година на темели од стара црква. Осветен е на 1.5.1992 година. Секоја година се слави на првиот петок по Велигден или кај народот познат како Источен петок Балаклија, кога се празнува со црковно-народен собир. Се верува дека водата во овој манастир е лековита.